На граничниот премин Табановце на влез во државава, Царинската управа на Северна Македонија ја постави првата табла за зелена лента за отворен Балкан, што е еден од првите проекти на иницијативата кои даваат конкретен и видлив резултат за побрз проток на стоки, услуги, луѓе и капитал. Најважната придобивка од зелената лента за компаниите и транспортерите, како и за овластените економски оператори од Отворен Балкан, е намалување на времето на чекање на граничните премини. Тоа е овозможено преку приоритет во преминувањето и спроведување на царинските постапки со скратени и олеснети физички и документацијски контроли. Со визуелното обележување на зелената лента за Отворен Балкан, Царинската управа ги упатува транспортерите кон полесно движење на стоките и намалување на трошоците за извоз и увоз. Следната недела вакви обележја ќе бидат поставени и на граничниот премин Ќафасан при влез во Северна Македонија, а потоа истото ќе го направат и партнерите од Србија и Албанија на позициите при влез од Македонија во тие две држави. Одобрението за овластен економски оператор кој го издава Царинската управа представува потврда дека лицето имател на овластен економски оператор е сигурен и безбеден партнер на царинскиот орган и има контрола над процесите на своето работење, а со протоколите кои меѓусебно ги пишавме, тие потврди се еднакво валидни и за земјите кои што се дел од иницијативата Отворен Балкан. Ова е значена придобивка за компаниите од трите земји, кои побрзо и поефикасно може да ја пласираат својата роба, се вели во соопштението.